Потоа, после огнот кој го подготвивме, идеме на сечкање на кромирот. Добро, добро. А кромирот треба да е бел или црн? Црн кромир. Црн кромир, добро. И тоа еве вака изгледа, како тоа у котлето изгледа. Морковчиња. Добро. Потоа се пржи кромирот, се додека не добие сребрено-златна боја. Значи, што правиме денес? Како се вика ова? Маѓарски гулаш. На? На македонска територија. Добро. А има врска какви дрва се користат или не? А, дрвото му дава посебен шмек. Добро. Дрвото вака од дива слива или џагалка. Најубаво. Тоа, пошто тоа само кај Звонко има овде во Берово. Добро. Такво дрво не може да се. Еве го Звонко. Поздрав, Звонко. Тоа е газдата Звонко. Се става две врсти на месо. Добро. Говедско и свинско. Еден према еден. Добро. Ова котле. А во што е тајната? Ќе ја кажете ли тајната во што е? Во зачините? Тајната не може. Не се кажува. Не се кажува. Добро. Еве, во позадина слушате газдарицата. Еве газдари. После тоа се... Молам, не ми се мешајте. Добро. Еве, сега ја ставаме телетината. Ова како кајмаче? Кајмаче, кајмаче. Добро. Телетина. Добро. Говедина. Ова котле го правиме денес за Добро. 10 души. За гостите од Скопје. Добро. За гостите од Скопје. По повод. По Берово. А мене ќе ме сликате, мене ќе. Да, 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 еве. Да. Денешниот празник правиме котле со маѓарски гулаш. Ја му сум, ама не ја кажувате тајна дека месото треба да е од телешко, од диво, од планина. Така. Дивечко. Значи не е товено во Така, така. Е. Во фарма не е товено. Не, не. Ова фарма е Добро. Подруга. Телетина се гледа, телетина. Добро. Да продолжиме понатака, следниот кога ќе Слушај, нека шести месец големо е. Добро. Шмекот, ама карличен го носи, карличен. Шмекот му е Добро. на месото. Сега едно 20 минути треба да се крчка. Еве да покажеме како се крчка. А се извинувам, мајсторе, се извинувам, ја другото кога треба да го После 20 минути. После 20 минути се става свинско. Добро. А тајмерот Ај малце тука се примесите. Зачините тие се тајната, зачините. Добро, само вака ќе ги покажеме, значи тајните зачини. И овие крчка цело време. А овде, овие на тајмер, овие се жири комисијата. Добро, ајде сега покасно ќе се.